Фавела, фавела, во фавела сме. Една друга комбинација па ова? Вака? Не. Му се виде патлак. Со прстите. Е, ај са пикни ја раката. И држи ја до крај кошулата. Изве ја надвор. Е, така, супер. Ајде и од оваа страна, фати ја кошулата. Ајде. Пушти ја бе раката, испрај ја да немам бе. Ај вака. Нема да, не, не. Еве ти, ќе ми вратиш во денари. 250 евра вака кошта. Добро. Значи има поло, Марко Поло има блуза, има бунда Hugo Boss. Значи, цел е башка човек моментално. Куќата ќе ти се направи кога ќе го попреш мозок. Ајде. Поздравува Сена. Кој? Кај си, бе? Шо? Кај си? Кај парко. Кај парко? А каде кај парко? Вака радосен си да биди син ти? Бунди има, се има во колата. Кожни, други. Ела да видиш што му купив се, стани. Стан. Значи, вака, луѓе, што ќе кажам? Значи, на Амет му треба стварно помош. Јас колку што можев, еве, му помогнав, го облечив, му зедов патик, ова, чевли, кошулче, блузе, кожно, тренерки, бунда. Ќе го чувам кај мене Амет, ќе го гледате почесто во моите лајвови Амет. Се додека не му се направи куќата на Амет, му дадов и 2000 денари на татко му, видовте и сами. Куќата јас можам да дам 3-4 илјади евра, како што кажав, за неговата куќа, а понатаму тоа е ваше дали сакате да помогнете. Јас ќе отворам сметка за Амет да се донира за неговата куќа, кој колку може. И ќе му ја средеме и се додека не се среде куќата на Амет, тој ќе живее овде со мене. Така? А? Ветуваш? Дали са за крај едно цигарче ќе запалиш? Еве, Давидов цигарче ќе бапни сега едно.